Далија, табак се подготвува за откупот на тутун од реколтата 2011-та. Откупот ќе почне во законски определениот рок. Сите предуслови за успешен старт се исполнети, а во моментот велат од Далија табак се подготвуваат мострите за верификација според кои ќе се откупува тутунот од тутунопроизводителите. Подготовките за годинешниот откуп на тутунот берба 2011-та се во тек. Значи, Далија табак е спремна да целокупното пријавено и договорено производство го прифати, го откупи и го исплати. И во моментот нашата фирма е во процес на изготвување на мостри за верификација на тутунот, без кој не можеме да вршиме откуп. Ново за откупот на овогодинешната реколта е тоа што наместо 6 класи, оваа година тутунот ќе се проценува во 4 класи. Под Далија табак ги информираат тутунопроизводителите при подготовка за продажба тутунот да го класираат според новите измени. Истовремено ја користам приликата да ги известам тутунопроизводителите дека година во откупот ќе се врши по други критериуми, односно согласно законот за тутун има промени во бројот на класите по кои се откупува тутунот. Значи, во претходните години имавме 5 класи и 2 дополнителни, годинава имаме 4 основни класи и би сакали да им пренесме на тутунарите, да, значи, домашната манипулација на тутунот ја прават согласно новите законски определени класи. Исто така, да ги информираме дека имаме безбедна финансиска конструкција, значи, за плаќање на тутунот. Поради високите температури, поради ниските температури се извинувам, домашната манипулација се уште е невозможна, па затоа Далија табак се уште не дава повезен материјал. Меѓутоа, тутунарите ќе бидат благовремено известени кога ќе може да го подигаат повезниот материјал од нашата фирма. Оваа година во договорите што земјоделците ги имаат склучено со тутунските комбинати, гласи дека првата класа ќе се откупува по цена од 212 денари, втората класа 166 денари, третата класа 1 килограм на тутунопроизводителите ќе им се плаќа по цена од 112 денари, а четвртата по 50 денари. Дополнително тутунопроизводителите ќе добијат и по 60 денари субвенција. Минатата година во Делчевско се откупени околу 100 тони тутун, а оваа година поради сушата, велат експертите, најверојатно квантитетот ќе се намали, но за таа цена квалитетот ќе биде поголем.